16 образовни и лични асистенти од Делчево им помагаа на болни и немокни, но истекнуваа работно искуство како дел од проектот Општинско корисна работа. Јас бев волонтер во дневниот центар, лица со посебни потреби. Се грижевме за децата, ги раневме, ги шетавме. Задоволни сте и сами? Да, задоволни. Па да се надеваме. Половината од ангажираните, односно 7 лица, 9 месеци работеа како образовни асистенти во двете основни општински училишта и им помагаа на деца со посебни потреби. Чувството да се биде покрај децата е многу поголемо и кај родителот и кај асистентот. Таа нишка многу повеќе се зајакна со нивната блискост и слободата на ученикот. Мислам дека и Министерството за образование и наука направи добар потек, што овие наши помагатели, аз така ќе речем, успешно ги раздвижија учениците и се почувствува вистинската насмевка и задоволство дека не се сами. Оваа година се спроведуваа вкупно 4 активности со 16 ангажирани лица на скратено време од 20 часови неделно, и тоа 10 лица за период од 9 месеци, а 6 за период од 6 месеци. За работниот ангажман лицата добиваа паричен надомест од 9000 денари месечно. Се надевам дека овој проект ќе продолжи во иднина, затоа што е од заеднички интереси и на нас како општина и на сите други институции, затоа што луѓето добиваат одредени знаења, вештини, преквалификации кои што можат да се вклучат на пазарот на трудот, но секако дека се важни услугите кои што ги добиваат крајните корисници. Во рамките на овие активности беа обслужени вкупно 367 крајни корисници од различни возрасти, пол и припадност. Вкупниот буџет на проектот за 2018 година изнесуваше 1,2 милиони денари, и тоа 1,1 милион средства одбезбедени од UNDP за плати и 141.000 денари од буџетот на општина Делчево за персонален данок и осигурување во случај на несреќа при работа и професионално заболување. Општина Делчево има поднесена апликација и за нередниот проектен циклус за одобрување на 20 работни позиции во рамките на истата програма.